Како сериозна локална власт која работи во интерес на граѓаните, овој период додека детските градинки времено се затворени, го користиме за реконструкција и подобрување на условите во кои престојуваат нашите дечиња. Задоволство ми е што денес заедно со заменик министерот за животна средина Јани Макрадули означуваме успешен крај на проектот за замена на прозорите во градинката Темјанушка во автокоманда. Овој проект е втор кој го реализираме од владината програма за намалување на аерозагадувањето, делот за енергетска ефикасност. Градинката Темјанушка е една од најстарите објекти во нашата општина, каде е потребна нејзина реконструкција. Така покрај замената на прозорите на градинката, во следниот период ќе следува реконструкција на подот и молирисувањето на објектот, реконструкција на санитариите, како и редување на дворот во оваа детска градинка. Благодарен сум што општина Газибева има голема поддршка од владата за решавање на проблемите во општината и за подобрување на условите за живот на граѓаните. Нашата заедничка соработка продолжува со реализација и на другите проекти кои се веќе започнати или планирани за реализација. Дозволете, почитувани граѓани, да го споделам моето задоволство што денеска сме сведоци на уште една интервенција во борбата за намалување на аерозагадувањето, инфраструктурна интервенција во градинката Темјанушка, каде што во негде во вредност од 1.200.000 денари се заменуваат прозорите, комплетната столарија и на тој начин се очекува, како што и сите податоци до сега го кажуваат, за 30% да имаме заштеда и помалку емисии штетни да има, но и да заштедиме од трошоците кои што се служат за гревање. Покрај тоа, општина Газибава има уште еден проект од планот за чист воздух за 2020 година. Тоа е во основното училиште Његош, каде што ќе ја замениме затоплувањето од нафта, ќе го приклучиме на пелети. Сакам да го изразам моето задоволство дополнително. Градоначалникот Георгиевски ми информира дека денеска на седницата на Советот на општина Газибава конечно ќе биде остварена желбата не само на советниците на општина Газибава, заложбите на градоначалникот, туку и на многу граѓани и граѓански организации, а тоа е дека ќе се донесе деталниот урбанистички план за Вардариште и конечно наместо една депонија која што за жал беше многу често злоупотребувана од неодговорните граѓани и покрај многу напори што се чистеше и правеше од страна на локалната власт, сега ќе биде претворена во место за созеленило, за спорт и рекреација.